Главната расправа за случајот Диво Населје почна со доцнење затоа што еден од обвинетите, Севдел Мифтари, побара лекарска помош. Во судот подоцна стигна екипа на брза помош. Адвокатот Насер Рауфи изјави дека неговиот клиент е во тешка здравствена состојба поради полициското насилство. Пред да започне рочиштето, Севдел Мифтари побара лекарска помош бидејќи имаше болки. Лекарите од брза помош, откако го прегледа обвинетиот, констатира дека нема скршеници, туку повреди на нозете. Адвокатот Рауфи беше категоричен дека министерот за внатрешни работи Митко Чавков има директно влијание врз овој судски процес, без да наведе други детали. Чавков пак го повтори својот став дека станува збор за спекулации. Недоразбирање, значи, или погрешно интерпретирање од ваша страна. Јас мислам дека не е коректно да продолжи со таквите спекулации. Одбраната, која тврди дека врз нивните клиенти се применува насилство, помош побара од политичарите. Преку членови на опозициската ДПА бараат одговорност од Министерството за правда. Албанците секој ден гледаат како се жртви на тортури, како се тепани, како им ги кршат нозете за време на судските рочишта. Кога слушаме вакви работи, првата реакција треба да биде насочена кон Министерството за правда. На денешното рочиште беа сослушани уште двајца заштитени сведоци од редовите на полицијата, кои треба да фрлат светлост на настаните од мај 2015-та, кога во Куманово ненадејно се случи мини војна, судир меѓу вооружена група нападјачи со припадници на македонската полиција. Во престрелките загинаа 8 на полицајци и 10 припадници на оружената група. Судскиот процес трае повеќе од половина година, но засега нема детали кои ќе обелоденат што или кој на вистина стои зад инцидентот во Куманово. Многумина аналитичари сугерираат намерен обид за свртување на вниманието од политичката криза, која тогаш се разгоре, а повеќе од една година подоцна се уште нема разврска.